Собранието на Република Македонија денеска ја продолжи седницата за избор на новата влада. Најдоцна до полноќ треба да се изгласа предложеното решение со најмалку 61 глас. Расправата почна вчера, откако мандаторот Зоран Заев ја образложи владината предлог програма. Заев најави реформи и промени на начинот на водење на политиката во Македонија. Напомена дека трите клучни цели ќе бидат економијата, професионалните институции и правдата, како и Европската Унија и НАТО. Во фокусот на новата влада ќе биде и правосудството, сегмент во кој, како што истакна мандаторот, се планирани најсериозни реформи. Ќе работам чесно и посветено, исклучиво за потребите на граѓаните. Македонија ќе биде држава на сите граѓани, ќе градиме обединето општество, кое ќе обезбеди стабилност, рече Заев, потенцирајќи дека е доста од реваншизам, поделеност, омраза и партиски отпуштања во новата влада. Според предлогот составот што го достави мандаторот Заев, министри ќе имаат СДСМ, ДУИ и Алијанса на Албанците, кои имаат мнозинство од 62 пратеници во 120 членното собрание.